Брана Пајурци го достигнува најниското ниво. Пресушува. Генерално водата од браната се користи за наводнување на земјоделските површини од околните населени места. Земјоделците се револтирани, бидејќи во најтоплите денови не можат да ги наводнуваат земјоделските култури, а вода нема. Оти водостопанство Гевгелија ги затвори вентилите со цел да се зачува целокупниот биодиверзитет, паралелно да не дојде до еколошка катастрофа во акумулацијата, бидејќи врнежи нема. Еден месец. Са вадеше зелка, сега има црни домати, сега ќе почна лозија, а пошто ваа вода веќе пада многу. И сега, ако почна сега црни домати да вадат, и сега лози, шо има некои шпалири, некои одри, шо е ваја вода, ваја вода още за 3-4 дена, 2 дена, готово ќе однема. Направено, не лагат вода да пушат вчера, со преја и крај. Викат, требало тоа, министерство на тоа, други, ќе тужме. Ќе тужме водна заедница. За проблемот кој настанал на браната Пајурци, од јавното предпријатие Водни стопанства го известиле Министерството за животна средина уште пред 20 дена, но од ресорното министерство до денес нема никаква реакција и не се знае дали во блиска иднина вентилите повторно ќе се одвртат, со што ќе се зголеми нивото на водата во акумулацијата. Сега имаме ситуација каде што ние веќе, ова е 19-ти ден, немаме одговор. Од нашата подружница бевме информирани дека ќе има, најверојатно ќе има потреба да се вклучат помпите и ние на 13 јуни го информиравме Министерството за животна средина и просто го планираме, бидејќи тие помпи, односно тој систем, се наоѓа во нивна надлежност. И ние немаме право да отидеме и да ги пуштиме помпите, тоа би било противзаконски. Но е 19 дена немаме одговор. Сега причините јас не ги знам, не сакам да преодицирам. Првиот човек на јавно предпријатие Водни стопанства е дециден дека Министерството за животна средина треба во догледно време да го разгледа проблемот и соодветно реши.